На денешната седница одлуката за тројца кандидати кои ќе ги предложиме на експертскиот панел, согласно одлуката на владата, падна за адвокатите Јордан Апостолски, Наташа Бошковска и професорот Сашо Ѓоргиевски. Или до петок, или во понеделник ние веќе ќе се обратиме до експертскиот панел. Колку брзо експертскиот панел ќе ни одговори, не можам да предвидам. Но еве хипотетички да ни одговори во рок од 10 дена. Ние потоа треба да известиме владата. Откако ќе известиме владата, владата треба формално да ги предложи трите кандидати, доколку добијат позитивно светло од експертскиот панел, до комитетот. Потоа ќе се спроведе постапка на интервјуирање на овие тројца кандидати. Значи, тие ќе одат и ќе бидат интервјуирани од комитетот при Советот на Европа. Дури откако ќе завршат тие постапки, предлогот формално оди на пленарен состанок на Советот на Европа. Пленарниот состанок е во јануари. Јас се сомневам дека ќе стигнеме, наредниот е април. До април сигурно ќе биде.